Три улици во градот добиваат нов лик. Тие се дел од планираните тековни активности на Штипското јавно предпријатие Стипион, на кој интензивно се работи овој месец. Во теми на улицата Санема Линов, она коска која што е веќе има на оваа улица, доста незиниот интегритет е нарушен. Завршивме пред некој ден на улица Цветан Димов, со бетонирање на една уличка, односно дел од улицата каде што пред неколку години беше бетонирана заедно со помош од жителите на оваа улица. Денес се работи на улица Косовска. Денешниот крак е должина со 30 метри, а другиот крак е со должина околу 70 метри. Во меѓувреме, предпријатието ќе ги бетонира и деловите од улиците кои поради густиот распоред на куките не можеле да се асфалтираат. Онаму што асфалтирањето на улиците од технички причини не можеше да се асфалтираат овие улици до крајот, а останува некој простор каде што ние ќе го бетонираме, а потоа ќе се продолжи и да работиме на тротуарите. Значи имаме доста тротуари за работа во нашиот град и во идниот период се надевам дека ќе работиме поинтензивно на овоте. Одбрана и компанија за оградување на стадионот Кежовица. Се работи на оградување на фудбалското игралиште во Кежовица. Значи јавното предпријатие Стипион ги поставува анкерните плочи, односно е следи компанијата Алмонт, каде што во наредните денови оваа компанија ќе почне со оградување на ова фудбалско игралиште. Инаку постоечката ограда околу стадионот Кежовица е речиси уништена, па на теренот може да влезе кој ќе стигне. Изведувачот во следните денови ќе треба да постави ограда во должина од 300 метри.